флешмоб на струмичкиот плоштад за Светскиот ден на лицата со Даунов синдром. Вака почна пролетта во Струмица. Повеќе од 600 дечиња од струмичките градинки и основни училишта, како и од посебното училиште Климент Охридски од Ново Село, Музичкото училиште и Заводот за рехабилитација Бања Банско, беа дел од овој настан. Струмичкиот плоштад го преплавија весели и разиграни дечиња кои што танцуваат за поддршка на лицата со Даунов синдром. Идејата почнала од неколку мајки, но набргу ја прифатиле наставниците од сите училишта. Па се подготвувавме една недела и тоа секој ден вежбавме на училишното игралиште, тоа сите оделенија заедно и мислам дека ќе биде доста добар настап. Анче Туфекчиева има девојче со Даунов синдром. Таа вели дека предизвиците се големи и за децата и за родителите, но и за општеството. Ние, семејствата кои што имаме дете со Даунов синдром, 21 март ни е како втор роден ден на детето, затоа што тогаш во здружени сили испраќаме една порака дека овие деца се тука. Предизвици секој ден имаме. Се надевам дека со ден, нели, ќе ја будиме свеста и ќе се намалуваат барем проблемите. Се бориме за инклузија. Струмица е општина во која што сум горда за тоа што моето девојче учи во инклузивна средина и е добро прифатена. Организатор на настанот е Здружението за поддршка на лица со Даунов синдром Вера од Струмица.